30 знамиња сега ќе се веат заедно, символ на нашето единство и солидарност. Ова е историски момент за Северна Македонија. Доаѓа после години на посветеност и заложба за реформите. Во најдобриот дух на алијансата и вистинска политичка храброст и амбиција, Северна Македонија и Грција постигна историски компромис поврзано со проблемот со името. Договорот од Преспа го овозможи пристапувањето кон НАТО. Исто така придонесе кон добри соседски односи и до посветла иднина за Северна Македонија. Знамето на Република Северна Македонија денеска гордо се развиори во кругот на знамињата на семејството сојузници на НАТО. Патот беше долг, но наградата што пристигна денеска, со погледот на знамето на нашата земја во седиштето на НАТО во Брисел, ја заслуживме. Бидете горди, почитувани мои сограѓани. Знамето на Република Северна Македонија е символ на сигурна, безбедна и просперитетна иднина на нашата земја. Навистина, ние денеска водиме една друга битка, битка со короната. Но, за момент ќе си дозволиме и да се израдуваме. Да се запише дека денеска е ден за паметење, ден историја.